Сенки над зидот. Дедо ми беше чувар на боровиот расадник. Деновите ги поминуваше или во шумата, или во колибата, а приквечер се враќаше дома. Ајде, деца, ќе речеше мама кога тој ќе го пречекореше прагот. Знаевме, тоа беше покана за вечера. Но она, важното, се случуваше по вечерата. Додека секој си го зафатил своето место во собата и нешто работеше, јас ке седнев во дедовиот скут и ќе почнев да му ја милувам белата долга брага. Ех, Немирко, ти си како оној сив зајак кој пред очи ми ги глода младинките. Потем ќе го помолев да ми раскажува за зајакот. И приказната почнуваше да тече како потокот негов таму зад колибата. Може би сето тоа го измислуваше, но беше толку пријатно да се слуша. Бојата на очите црвеникава како зрела маслина, мекоста на сивото влакно, па звукот на она ситно грицкање. Слушајќи го неговото раскажување, сиот се занесувам, се топев. Навистина, многу приказни знаеше тој, многу ми раскажа и многу запаметив, но не по приказните го запаметив дедо му, туку по сенките. Сенки над зидот. Животот на неговите сенки беше чуден. Ќе ја кренеше едната рака, ќе ги наместеше прстите и над зидот стоиш зајак со начулени уши. Што прави зајакот, дедо? Па тоа се гледа, ајде, внимавај подобро и погоди. Грицка? Така е, другите се смеат. Ја оставиле својата работа. Мама веќе не плете, баба го зафрлила вретенето и сега со него си игра мачката. Тате запрел со ранењето на пченката. Сите гледаат во чудните сенки на белиот зид. Па тоа е вистински филм. Филм без тон. Тука на средината од собата седи голем волшебник. Ки ги намести некако двете раце и над зидот се појавува птица. Птицата лета, дедо? Лета, и што? А каква птица е таа? Каква птица? Ке се замислеше малку, а потоа не баре одеднаш му текнало, ке одговореше. Шумска? Сребренокрилеста? Златоклунеста? Што ли не умееше да направи белобрадиот старец? Животот од зелените предели на планината преку сенки, тој го пренесуваше над зидот. Какви прекрасни сенки! Во нив ја гледав и чувствував раскошната боја на шумската птица, немирното главче на верверичката. Од ненадеж над зидот ке се појавеше срна, што пасе млади ливчиња. Глава на мечка, гладна за мед. Волчја глава што луто завива во пустите далечни гори. Во нешто друго поинтересно, попримамливо и попривлечно имаше во тие сенки. Со внимателни, одмерени движења на ковчестите раце, со прстите дедо ми како да градеше замоци на соништата. Тогаш и самиот тој толку многу се занесуваше во таа своја игра, што дури забораваше каде е и што е. Не беше веќе оној старец што се кара со немирните зајаци, што му ги глодаа младите фиденки, ни оној чувар што ги гонеше овчарчињата и нивните стада од забранот. Туку пак овој дедо што умееше понекогаш да ми се подналоти на некоја палавштина. Неговото лице беше сосем изменето, озарено со необјаснива чиста светлина. Тогаш дедо ми личеше на добрите волшебници од сказните. Единствено очите му беа оние тихи и добри, секогаш прелеани со сјај на топла влага. И поради тоа, можеби, неговите сенки ми се причинуваа некако живи. Во тие вечери нашата соба се претвараше во некој чуден предел, каде што живеат уште почудни животни, птици и пеперутки. Јас никогаш не научив да ги правам сенките, иако дедо ми често ми покажуваше како да ги држам раците. Но едно сватив. Сенките на нашиот зид ги правеа неговите раце, а животот во нив го создаваше неговата љубов кон животните, која бликаше од добрата старечка душа.